Одам да фатам автобус, сега искрено сум малку уплашен затоа што немам друга патека за движење, немам друга, нели, улица, да речем паралелна, каде што нема сообраќај. Да циркулирам, морам да одам по оваа. Е, сега искрено ме плаши, затоа се вртам цело време наназад, да нема коли позади мене. Добре, стигнав до автобусот. Сега само да видам како ќе се качам. Добив потврден одговор и од шоферот, има рампа. Оп, и функционира. Се повлечам малце наназад, затоа што прв пат се соочувам со ваква ситуација. И добре, функционира. Колесно леснителна околност после патешествието што ги имам. Топ! По-добро него да трябваше по скали да се качам. Добре. Добар ден! Thank you.